Моето име е Гоце и аз съм грижител. Женет съм со две деца и три внучиња. Јас се грижам за мојата 91 годишна мајка, која има проблем со срцето. Правам се што можам за да се грижам за неја. Ја водам во болница и обезбедувам дека таа е среќна и добра секој ден. Ние одиме на прошетка. Ние пееме. Ние се смееме, а понекогаш и плачеме. Мојата улога на грижител е важна за мене и моето семејство. Дали вие сте исто така грижител? Постои поддршка за да ви помогне вам и мене во нашите улоги на грижители. За повеќе информации посетете multiculturalhealthweek.com.